Според податоците, женскиот ракомет во Куманово датира на почетокот на 1929 година како хазена, која се смета како предходница на ракометот. Главен иницијатор за формирање на клубот е Петар Николич, кој во тоа време се занимавал со литература и работел како новинар, дописник на Весникот Време од Белград. Во 1929 година, екипата го освоила првото место во Скопската Жупа и се изборила да се бори за пехарот во завршницата на купот во Кралството Југославија. Во финалето, на интересен надпревар, загубиле од екипата на Пожаревац. Противници, екипа што доваѓала од страна, била пречекувана од голем дел на граѓани од Куманово, со градска музика, од железниска станица, пешки 3 километра се одело до фудбалско игралиште, каде што се играле утакмици пред одржување на фудбалски надпревар меѓу фудбалерите на КСК. Надпреварите на Кумановската хазена ги следеле голем број на гледачи, а се играле на отворени терени, бидејќи во тоа време немало спортски сали. Хазената ја играле по 7 играчи и надпреварите траеле 2 пати по 45 минути. Надпреварите се играле со фудбалска топка, која била многу тешка за водење, па хазенашките биле принудени понекогаш да играат и со две раце. Според пишаните документи, првата генерација на Куманово ја сочинувале Фетка и Дежа Прокопиеви, Симка Чавдаревиќ, Драгица Димовска, Родна Биризимска, Костадинка Соларска, Мара Николич, Јелена Спасиќ, Евица Ристиќ, Љубица Сушелска, Кева Абаска и Вера Протич. Во 1933 година се формирал уште еден клуб во тогашниот монопол, но тој подоцна, најверојатно поради финансиски проблеми, престанал да работи. Истата година ненадејно од тешка болест на 33 годишна возраст починал председателот Петар Николич, кој ги удрил темелите на клубот. Неговите заслуги останаа запишани со златни букви во историјата на женскиот ракомет во Куманово. По завршувањето на Втората светска војна, женскиот ракомет во Куманово доживеал напредок во работењето. Во сезоната 1960-1961 година се формира женска екипа под името Металец и истата сезона се пласирале во осмина финалето на Купот на Југославија. Младите девојчиња во Куманово покажале голем интерес за ракометот и започнале масовно да се зачленуваат во екипата. И ја формиравме женската екипа на Металец. Тука, значи, беше голманка Трајанка, тука беше Анче Перковска, Јоана играше, Радица, Ноне, тренер ни беше Мари Дејан. Игравме на игралиште во официрски дом. За мене беше голем педагог, заради тоа што стварно не беше колега наш, а постигна големи успеси. И тоа не стручен, нити имаше книги од кај да научи, нити имаше литература, ништо немаше. Таа што гледали, отидеме само, ки играте на тоа и тоа место и толку. На почетокот на 60-тите години, на сцената се појавила извонредна генерација на ракометарки, која бележала одлични резултати на републичко и државно ниво. Во 1964 година го освоила Купот на Македонија и се пласирала меѓу четирите најдобри екипи во завршницата на Југословенскиот куп. Тијаскова влегува во екипата, во генерацијата беа Верче Богоевска, Рада Крстевска, Јасмина Голубович, Владанка Алексовска, Наташа Долга, така ја викавме, Наташа Божиновска, таа беше голман. Ние патувавме многу. Во Германија одевме со воз. Интересни беа германките, пред утакмица ќе ги земаа криглите, ќе се изнапијат пиво и играт ракомет, ние се чудевме.
третата квалификација беше најсилна. Бевме изолирани во село Којнари 10 дена најмалку, ако не беа и повеќе, со вежби и со тренинзи и од Сабајле и поручек. Се играше во дом на Јана. Ја таа слика нема да ја заборавам никој пат у живот. Градот беше на трибините, околу трибините и надвор. Тоа беше доживување кое што ја мислам дека многу кумановчани го памтат, а ние ракометарките како нешто посебно, нешто невидено тоа. Сите ракометарки, фантастични девојки, со кои што бевме 10 и повеќе години, значи верувајте, во ниеден момент не сме се скарале, не сме се погледнале настрана. Една живеачка, едно почитување, што ретко се наоѓа. Во 1973 година, творецот на генерацијата, тренерот Славко Симоновиќ, по 15 години го напуштил кормилото на Куманово и се преселил во градскиот ривал Жито Македонија, кој во неколку годишното постоење забележал одлични резултати во домашното првенство. Континуитетот на добри резултати продолжуваат во 70-тите години, кога ќе се случат до тогаш најголемите успеси на клубот. Екипите беа силни, но ние бевме појаки од нив. Бидејќи се надпреварувавме, имавме желба, сите се игравме како еден, бевме ангажирани, тренерот што ќе каже тоа, ама на крајот секогаш победувавме. Значи немавме една утакмица изгубена. Е, кога игравме во Самодрежа, Дечани, тие косовски градови, е таму сите ни се зафалија и на крајот такмица ни подаваа рака. Е, исто така ми е во сеќање кога игравме во Самодрежа, тие беа малку као и фаворити за прво место. Ние ако победавме, значи сигурно сме први, па што имавме уште една утакмица, ама толку добро одигравме, морам да ја спомнам сестра ми Снежана тогаш и Савица. Савица ни беше техничар. И кога победивме на крај, тренерот дојде и ни подаде рака на сите. Во таа група беа Калина Илиевска на гол, Перунка Илиевска исто така беше голман, Виолета Стојчевска, Миленка Николовска. Од постарите, така малку постари, да ги кажеме 2-3 години од нас, остана Мира Стојковска, која стана капитен, Савица Живарс и Лиле Спасовска. Сите други бевме, значи тие беа најстари, да има по 17-18 години неполни, ние бевме по 14-15. Димитар Антевски е прекрасен човек и прекрасен тренер. Пред се, откако дојде, тој беше млад, желен за успех, веројатно една од првите генерации бевме ние, што навистина сакаше да направи. Тој работи по некој принцип. Прво кога дојде на тренинг ни кажа за него дека онако е Ертеновата, важно е да се учествува, не ваше. Значи, тој сакаше да победува. Најубавото нешто што е, беше тоа наше големо другарство. Дишевме и функциониравме сите како едно. Шеги, убави работи, значи и кога ќе загубевме, и кога ќе добиевме надпревар, се дигавме веднаш. Во 1979 година на кормилото на Куманово доаѓа Димитар Антевски. Во сезоната 1979-1980 година екипата успеала да се избори за пласман во Републичко-покраинската лига, а следната сезона со само еден загубен бод се пласирала во тогашната прва Б-југословенска лига. Градот Куманово го славеше големиот успех на ракометарките. Женската екипа започна да испишува нова историја од постоењето. Голман беше Лидија Илиевска, тогаш се викаше. Бекови беа Андевска Лилјана, Славица Николовска и Мира Стојковска. Крила беа Спасовска Драгица и Спасовска Лилија, пикер беше Спасовска Снежа. Тоа беше петорка изворедна. Во тој состав беше Сузана Андовска, Величковска Јасмина, Снежана Петковска, Зафировска Зорица, Гордана Голман и Киприановска Валентина. Кога одев на надпреведна конкретно во Шабас,
во сала која имаше температура од 26-27 степени, а ние тренираме овде као сала која има минус 10 степена. И отидеме таму, почнуваме да играме и само што ќе почне таквеца, после 10 минута вода, вода. Моите ќе традат вода, пошто не научили на таков, на таква добра температура да играт. И сега ја викам, не дојдовме ни овде, вода да пиеме, го дојдовме, воду и да носиме. Овде играчите беа сплотени, другарски беа. Значи, секој нивни покрет беше да погледат дали можат нешто да украдат некој покрет од некој поискусен играч. Јас така да со нив им покажува све што беше во мој домен. А тренер ни беше Димитар во почетокот. Постепено ние како напредувавме, значи како утакмица во утакмица се подобро и подобро игравме. Играчите кои играа, мислам кои доваѓа, беа стварно феноменални. Во 1987 година на кормилото на Куманово доаѓа Миодрак Јовановски и под негово водство екипата ја продолжи серијата на добри резултати, иако во наредната година Куманово по неколку успешни сезони играње во првата Б Југословенска лига ја напушти оваа конкуренција и се пресели во Македонската лига. Меѓутоа, за многу кратко време, екипата успеала да се консолидира и во 1990 година се враќа во истиот ранг со одличен учинок од 28 победи на 30 надпревари. Надпреварувачката сезона 1991-1992 година воедно беше последна на ракометарките во рамките на поранешна Југославија, а остварениот резултат е за почит со освоеното трето место. После 4 години тренинг ме ставија, играв за трета екипа, за втора, па потоа ме ставија во првата екипа во генерација на Славица Жибар, што казав, тоа беа постари девојки Лидија Илиевска, голман, Марина Китич беше во таа генерација, двете сестри, Драгица и Пикерот Снежана. Јас бев најмалата таму, таму во таа генерација беше и мојата сестра. Имавме многу турнири, многу утакмици, многу патувања. Женски ракометен клуб Куманово во тоа време беше клуб со голема историја и големо име. Тренинзите во тоа време се одвиваа во спортската сала. Во клубот веќе не пречекаа реномирани играчи, како што се Жаклина Маневска, Николина Пеливанова, Елена Спасовска, Сузана Ивановска, Билјана Тричковиќ, Валентина Филиповска, Ана Марија, тука беа голманките Любинка и Александра Ламбаша. Во тоа време имаше голем интерес од публиката за следење на преварите. Трибините беа полни со публика, а имавме и голема поддршка од навивачките групи. Во тоа време во клубот владееше големо другарство. Денеска најголемо е задоволството на повторно обединување на сите ветеранки и ракометарки. Во 1996 година клубот поради лошата финансиска состојба беше принуден да се откаже од надпреварувањето, се додека не се обезбеди финансиер кој ќе го поддржи клубот. Екипата беше составена исклучиво од ракометарки кои потекнуваат од Куманово. Тука беше Сузана Ивановска, Валентина Николовска, Жаклина Нешевска, Николина Пеливанова, една искусна генерација на овие наши простори. Таа година ние учествувавме во Суперлига на Македонија, единствена екипа која што немаше странци во екипа. Сите имаат, тогаш беше дозволено по 4 ракометарки. Успеавме таа година да обстанеме играчи Бараш, каде што го добивме над преварот и останавме во лигата. Секогаш кога ќе влезам во оваа сала, ми навираат емоции бидејќи на овој терен минатите години кога игравме, нели таа генерација, имаше и успони и падови, имавме и многу победи и порази, но публиката секогаш беше за нас. Имавме многу голем противник, значи тој период не можевме ништо против Кометал. Во тие рамки Евростандард и Куманово беа на врвот на табелите, бидејќи стварно тимски дишевме. Во 2005 година на сцената се појави генерација на ракометарки која и покрај многуте финансиски проблеми постигнала резултати во рамките на можностите. Сакам прво да им се благодарам на сите мои тренери кои ми беа. Првин професор Димитар, па потоа Миодрак Црни, Маце, Аце Станковски и на крај Тони.
Јас оваа сала може да ја опишам како најдобра сала од сите сали што ја има во Македонија. Затоа што оваа сала има енергија, има дух. Значи, ние како екипа бевме многу млади, се боревме против сите силни екипи, како што може да кажеме Кометел, кој што беше европски првак. Моите први почетоци беа тука, во екипата на ЖРК Куманово. Почнав многу млада, 14-15 години во прв тим на екипата на Куманово. Тоа беше сезона 99-2000. Во тој период нашата екипа се бореше за обстанок, беше на средина, на дно, на табела. Меѓутоа, за мене тоа беше едно убаво искуство, затоа што јас бев најмлада тогаш. Во тој период со мене игра Кети Паневска, Габриела Трајковска, тие беа повозрастни. Тоа трето место излез во Европа е прв историски настан за Куманово од осамостојувањето. Јас сум благодарна на ЖРК Куманово, што бев дел од оваа екипа, што потекнувам од тука и што од тука станав голем спортист. Во последните неколку години во клубот пристигнува нова управа која во тешки околности се нафаќа да работи и со трпелива работа го градеа клубот. Секоја сезона бевме се посилни и посилни. И иако беше тежок период во финансиска гледна точка, успеавме да ги пребродиме тие години. Константно од кога влеговме во Суперлигата, константно почнавме да играме во Европа. Значи, ова ни е четврта сезона поред како настапувавме по европски купови и конечно оваа нели јубилеарна година ни дојди првата победа во историјата на Куман, на женскиот ракометен клуб Куманово на еден меѓународен официјален натпревар. За прв пат во историја на ЖРК Куманово ќе учествуваме и во регионалната ракометна лига во која настапуваат екипи од бивша СФРЖ, односно од Словенија, од Хрватска, од Босна и Херцеговина, Црна Гора, Србија и Куманово како единствен представник од Република Македонија. Напорната работа на ракометарките придонесоа клубот да го постигне најголемиот успех во богатата 90 годишна историја, освојувајќи го купот на Македонија, кој градот го прослави на достоен начин. Горда сум и благодарна што бев капитен и предводник на една ваква генерација. Клубот се соочуваше со финансиска криза која што беше присутна со години наназад, но управата се бореше да обезбеди потребни средства за обстанок на клубот, како и ние играчите, останавме тим. Навистина беше тешко да се следи и полуфиналето со Металург и поготово финалето со Вардар. Меѓутоа ја бев сигурна во нашите девојки. Големи емоции беа во прашање, но сепак на крај се изборивме за тој пехар и го донесуме во витрините. Со право можам да кажам дека женскиот ракометен клуб на Куманово е бренд на нашиот град Куманово. Јас како долгогодишен член на ЖРК Куманово, воедно и мојот матичен клуб, сум презадоволна од соработката која имам со клубот. Како што изминува времето, така имаме подобри услови за тренинг и работа. Тоа ги покажуваме нашите успеси, воедно и еден од поголемите успеси кој влезе во историјата на Кубановскиот ракомет, тоа е освојувањето на купот на Македонија. Ние сме екипа со млад дух, како на терените се дружиме и надвор, значи приватно. Напорно работиме на тренизите, имаме добра хемија во екипата. Сето тоа допринесува до еден добар резултат. Јас сум гор член на женската ракометна екипа на Куманово, бидејќи ова екипа уште од најмали нозе ми пружи да се надоградувам и да се изградувам себе си како личност. Вложивме многу труд, многу напорни тренинзи, превари, дружење и се надевам дека во следниот период, оваа година и во наредните ќе постигнеме историски успех и ќе бидеме гордост на нашиот град и на нашата држава. Можам да изјавам благодарност до сите членови на овој клуб за се што ми имаат пружено во ракометот, многу напредок и да се изградам како личност.
сите членови и сите играчи придонесовме најмногу што можеме секоја година да напредуваме и да даваме многу поголеми успеси на клубот. Минатата година успеавме да го освоиме купот. Се надевам дека и ова година ќе можеме да додадеме уште една титула на куп, од купот и да додадеме и титула од женската лига. Голема е честа да се биде градоначалник на една општина која што има една толку богата спортска култура. И тоа долгогодишна спортска култура која што во делот на развојот на спортот доживува и позитивни, но мора да кажам и негативни моменти во одредени периоди на оваа голема временска дистанца. И особено сум горд на онаа што женскиот ракометен клуб во Куманово го направи. Зборуваме за 90 годишна традиција и можеби за прв пат во нашиот град и дојде пехарот за освоениот куп во женскиот ракомет во државата. И тоа на моменти наврати на оние позитивни моменти во ракометот кои што и во историјата на спортот на нашиот град, кога своевремено исто така во периодот на спонсорирањето на приватната фирма Шевро, машките ракометари го направи, имавме моменти на преполни спортски дворани, сали, полни задоволни гледачи и горди луѓе. 90 години јубилеј е огромна традиција и секој поединечно треба да е задоволен со тоа што е постигнато до сега. Денеска ние имаме, еве, као што видовте самите, има на тренинг овдека 30 на дечиња, од кои сметам дека во иднина ќе бидат добри играчи, добри ученици, добри луѓе, ќе добија добро воспитување. Најголема работа на тренерот, или прва и основна, е да им пренесеш љубов на дечињата, да го засакаат спортот, да го засакаат ракометот. Промбина многу генерации. Започнаме со таа генерација на Боризовска, која еве се е сениорски репрезентативен. Тука беа сестрите Пеовска, сега се помалите и во категоријата, младинските категории, Мила Трајковиќ, Јована Кипријановска, Тамара Ивановска и ред други ракометарки кои сега се во првиот клуб. Најважно е да се задржи континуитет во работа. Морам да признам дека сум и повеќе од среќен. Големо задоволство е да се имаат едни вакви информации. Прво, дека пред 90 години некој се бавил со спорт, се бавил со ракомет. Традицијата на женскиот ракомет и на ракометот воопшто во Македонија е голема. Овој податок дека 1929 година се играл женски ракомет во Куманово, тогаш е почнато и овие слики кои имаме достап до нив покажуваат какви се корени за спортот и за ракометот има Куманово, дека Куманово е спортски град. Од една страна, од друга страна, дека ракометот има стварно едни традиционални корени во нашата држава и не случајно е спорт број 1. Посебно ми е драго што во Куманово и денеска женскиот ракомет е на едно високо ниво. Се гледа како од година на година, да кажеме, квалитетот на женскиот ракомет во Куманово расте. Знаеме дека и во бившата држава Куманово стално беше еден од женските колективи кои беа во рамки на Република Македонија најаки и во таа екс-југословенска втора лига тогаш. И е тоа стварно за пофалба. Исто се сеќавам женскиот клуб Куманово и кога не беше во најјаките во македонската лига, секогаш младинските селекции и детските беа на едно врвно ниво. Така да не збориме тука само за еден клуб кој на сениорско ниво постигнува резултати, туку на еден, за еден клуб и за еден град кој е расадник на таленти
кој создава спортисти во континуитет и е еден град на кој ние сите сме горди што е дел од оваа наша прекрасна држава. Оваа година на големиот јубилеј, ЖРК Куманово доминира во домашното првенство и се наоѓа на чекор до остварување на целта. Оваа сезона сакаме овој голем јубилеј да го потврдиме со освојување на титула, таа ни е примарна цел. Исто така не се откажуваме ни од Купот на Македонија.